Значи, благодариме за убавиот почеток на една убава вечер и на една убава соработка која што се надевам ќе се реализира во наредниот период меѓу Центарот за култура Марко Цепенков и Центарот за култура во Врање, значи културните институции од Врање. Јас сега би го поканила директорот на Центарот за култура, господинот Тони Чатлевски, да ви се обрати. Повелете. Пред сѐ да ви посакам добро вечер, пријатна вечер. Оваа вечер е посебна. Ова е за прв пат, значи, Центарот за култура да има една ваква соработка, значи, како на ниво на култура на Прилеп, со соработка со град од соседна земја, поточно од Врање, Република Србија. Соработката ја почнавме сосема случајно, но почнува веќе еуфорично да се гради, и така да во наредниот период имаме планови да направиме стварно добри размени од културни содржини, кои ќе ни ги збогатат манифестациите, пријатните вечери, пријатните мигови на културни случувања во нашиот град, а исто така и во градот Врање. Јас сум благодарен на оваа соработка. Значи, Прилеп во овие последни периоди драматично се зема, се истакнува надвор од рамките на Република Македонија, се претставува, значи, претходно имавме и со театарот, сега и со другите области од културата и комотно сега можеме да кажеме дека Прилеп е центар на културата во Македонија. И многу ми е мило за оваа соработка, оваа соработка ќе продолжи на ниво на културна дејност на центарот наш и нивниот, но исто така и како соработка меѓу локалните самоуправи, локалната самоуправа на општина Прилеп и локалната самоуправа на општина Врање. Значи, делегацијата од Врање беше денеска примена од градоначалникот, да го поздравиме него, моментално не е дојден, тој има обврски во текот на вечерта ќе дојде тука да не поздрави, да не почести. И договорено е, значи, на ниво не само на културниот дел, туку на сите аспекти кои не поврзуваат нас и со кои можеме да соработуваме, да имаме таква соработка и размена, која ќе ги развива нашите општини и во секој поглед, не само во културни, него другите, значи, стопански и другите развојни компоненти. Така да, јас не сакам многу да должам, сакам да му дадам збор на министерот за култура на регионот, на нивниот регион, значи, тие имаат регионален центар, Врање е регионален центар, значи, Зоран Најдич, да ви се обрати и да ве поздрави. Повелете, господине. Добро вечер. Овде веќе рекол све ово што сум ја хтео вечерас да кажем, ама и ја бих пре свега захвалио на гостопримство на вас, градоначалник, вама из Одделение за културу и вама присутнима на гостопримство, јер сте нас примили свакако домаќински, братски и ми смо данас имали веома добри разговори и у једном смислу смо предвидели неку будућу сарадњу, тако да и се на основу те сарадње и град Врање и град Прилеп кандидују за регионални центри култури. Тоа е оно што ја желим вечерас да кажем и на основу данашњих искуства мислим дека ќе успети. Му благодариме на господинот Најдич, значи, најголемиот виновник што сето ова започна да се реализира меѓу Прилеп и Врање е господинот Мита Ристич, нашиот ценет сликар од Врање, кој ја збогати ова вечер со неговите убави етнографски слики. Слики кои што навистина се надевам дека ќе предизвикаат внимание кај вас, ценета публико, да ги погледнете, затоа што тие претставуваат национално богатство на Србија, заштитени се, значи не сме да ги оттуѓува господинот Ристич, значи сѐ она што тој го создава од овој тип, од етнографските слики, мора да останат заштитени во Завод и музеј во Врање и во Србија. И сега му давам збор да ви се обрати. Повелете. Захваљувам се. Пре свега свима кои сте дошли, желим добро вече, желим пријатан и угодан боравак овде во овој доброј галерији. Имао сам част да упознам вашег сликара из Скопја, Тонија Шолековског, коме желим све најлепше данас, пошто вечерас у Америци, у Њујорку, има своју самосталну изложбу, коју вас на један изузетан начин презентује свету. Штета што није ту, али настојаћемо да у даљем неком, овај, будућем неком времену сарађујемо што боље и боље. Имате прилику да видите овде 20 дела из циклуса Саргије, које су заштићене од стране Министарства за заштиту споменика културе, а цео циклус броји 46, па се надам да ће у неком будућем времену да цео циклус покажемо, овај, вашем граду. Ево, то је то што сам ја желео вама да кажем и такође бих желео да истакнем да у знаку што боље сарадње са вашим Центром за културу, на чијем је челу господин Тони, упутим јавни позив да екипа од уметника у што скорије време посети нас са једном добром изложбом, а ми ћемо се показати не мање лоши организацијски од вас. Ево, желим вам пријатно вече и свима хвала. Значи, јас да го поздравам сега за крајот Мита Ристиќ, значи, повод сме овде, групата Извор исто така, и морам да го поздравам началникот за образование. Кој ме почести исто така со неговото присуство во Прилеп. И една работа која, ете, испадна да не се реализира се моментално, значи, градоначалникот на општина Врање требаше да биде тука исто со нас, но од оправдани причини мораше итно да оди во Белград, така да немаше прилика да биде денеска, али во следната прилика, и тоа доста скоро време, ќе направиме размена, па така и ние ќе појдеме таму и тие ќе дојдат тука и таа соработка ќе продолжи. Значи, на господинот Ристиќ му ја честитаме првата самостојна изложба во Прилеп. Заедно првата самостојна изложба во Република Македонија воопшто. И сега ќе ве замолам, значи, сите да поуживаме во музиката што ќе ни ја понуди групата Извор, група која што постои од 2004 година. Значи, членовите, дел од членовите на таа група се тука пред нас, ја негуваат музиката на балканскиве простори. Она што вечерва ќе го слушнете, значи, ја претставува она што е навистина традиционална изворна музика, па ги поканувам да ја земат она што се вика музиката во свои раце и да не почестат со она што музика на Европа. Уживајте во музиката.